на вас, кој што неуморно доаѓавте на сите наши средби, а исто така сакам да заблагодарам на целиот наш тим, тоа се луѓе кои што и не се гледаат, меѓутоа кои неуморно работеа и ни ја даваа целата поддршка за оваа кампања. Уште еднаш на 15 јули да излеземе сите, да дадеме клас кој што ќе биде клас за нашата иднина и кој што ќе биде клас за едно нормално демократско општество, за држава во која што сите ние ќе бидеме еднакви. Затоа да не дозволиме повеќе да ни се случуваат овие работи што до денес ни се случуваат, да не слушаме неписмени луѓе кои зборуваат за концентрациони кругови, за сидро кое што ќе го поставуваат, а кое што ќе не влече напред, кој што Европа ја викаат секси пил лейди, и да не набројувам уште многу, многу други гафови. Таков човек не смее да ја води Македонија, туку напротив, треба да бидеме предводени и да се развиваме од интелектуалец, од човек кој што има капацитет за тоа, како што е нашиот лидер професор доктор Христијан Мицковски. Да дадеме поддршка и сите заедно вечерта на 15 јули да славиме. За победа за Македонија! Како председател и како кандидат и заедно со Ружица и Франција Широка можност да бидеме на листата, по еден цвет, за секој ден, оние на кој што на листи најмногу ни значаја. Оние на кој што 8 март не е само еден ден, туку да посветиме дека ние се секогаш посветени на нив. За жените, унијата на жени во Олга Карпуш. Прво би ја повикал Даниела, нашата председателка. Таде би ја секретарно судо, што нам го правеше по кај мене. Да го Ова не се ваши употку, да се знае. Не, само да ќе почнеме. Да ве поздравам еве и од мое име, како председател на Унијата на жени, да ви се заблагодарам и од името на Обштинскиот комитет Карпош, и од Унијата на жени, и од моето раководство, вклучувајќи го нели мојот подпредседател, за сите вас, членки на Унијата на жени, кои што несебично се вдадовте и во оваа кампања, како и во многу други кампањи. Особено сум ви благодарна заради тоа што не само што се вложивте себе си, туку и жртвувавте дел од вашето време, односно одвоивте дел од вашето скапоцено време кое што го посветувате на вашето семејство, кој што ви е највредно нешто дели во вашиот живот и затоа навистина го ценам вашиот. Еве ќе ги прочитам жените кои што дадоа силна поддршка во оваа кампања, што не значи дека имаме и други нели активисти и се извинувам ако некој го испушти, затоа што ви има доста. Така да тоа не ќе ви даде. Ацка! Ацка! Ана, Ане Цветановска! Весна Јанковска! Јуле Велигич! Марија Годевска! Браво, Мале! Браво, Марон! Браво, Мале! Маделина Георгиева! Оле Караманова.
Znači, sa Leonidova. Tina Polska. Razpojde kad je knjigu Tina. Ema, to ne se stano. Ema, ne, dojde. Elizabeta Jamandilovska. E ti? Marija Skenderovska. Lide Janovska. Neže Neševska. Vidana Iličković. Pile Ačkovska. Thank you.